Помали приноси по хектар на жито се очекуваат од годинешната реколта во Струмичко. Обилните врнежи го одесеткуваа родот, велат земјоделците. Најкритично според нив е во пониските делови на полето. Не, слабо ќе. У полето жито нема да има. Жито ќе горе, дека крх. Тука е многу вода, жито станува глуво, не може да се изгуби, многу влага. Се расипува. А оваа година ќе има ли приноси? У полето ќе нема. Многу малку. А горе ќе има. Тука од Гичерија нагоре тај дел ќе има жито, тука нашето поле ќе нема. Слабо. 200 кила ќе има од декар. А не можам да бидам паметен шо ќе биде, как ќе биде. Значи, нек ни гледах, баш ситно е, многу, многу влага. А шо ќе е, как ќе е, тоа не знам. Пченицата последниве години е барана, но за земјоделците не е многу атрактивна како култура за садење, бидејќи откупната цена не е конкурентна. Во Струмичкиот регион, ниските приноси по хектар се само една од причините за загриженост. Земјоделците велат дека и се помалку површини има под жито. На ниво на држава, Министерството за земјоделство објави податоци дека се зголемени површините под жито и житни култури. Според министерот Николовски, засадени се околу 78.000 хектари под житни култури.